Во конкуренција од 6243 лиценцирани лекари во земјата, неврологот Лидија Стоичовска од Здравствениот дом од Делчево е прогласена за лекар на годината од страна на Лекарската комора во Македонија. Искрено речено, пријатно е да се добие ваква награда. Тоа е голема чест и голема важност за мене, затоа што на тој начин е признаена мојата професионалност, работењето во нашата докторска фела. Доктор Стоичовска 28 години лекува пациенти од Делчево и регионот. Работела и во селски амбуланти и во Каменица, но по специјализацијата како невролог 15 години работи во амбулантата во Делчево. Опремата ми е минимална: невролошко чукче, ламбичка, вилјушка, вибрациона, четкичка за осет, игличка за осет, тоа. Се надевам дека во најскоро време ќе биде нешто опремено, па и ако има некој мој наследник, да има да наследи барем и некоја опрема и да работи уште поуспешно. Опремата што недостасува во амбулантата, оваа докторка ја надоместува со своето искуство и доброто познавање на клиничката слика на невролошките болести. Дневно во невролошката амбуланта во Делчево се прегледуваат триесетина пациенти од Крајниот Исток. Во последно време мозочните удари се многу почести и тоа претежно се јавуваат и кај млади луѓе. Значи, старосната граница многу е поместена надолу, може да се јави и кај 25 и 30 годишни луѓе, и што е уште поболно, кај тие луѓе последиците се многу поголеми, па да не кажам и фатални. Доктор Стоичовска е единствениот невролог во регионот, бидејќи вакви специјалисти нема ни во Берово, Пехчево, ниту во Македонска Каменица.